Ова соработка е дел од соработката меѓу Армијата Република Македонија и Националната гарда од Вермонт, која што е една од најквалитетните билатерални соработки од сите национални гарди што ги имаат во сите американски држави. Целта е, како што реков, да се создадат услови сите наши питомци да може да поминат еден семестар на една од војните академиите во земите членки НАТО. Представува шанса да се продолжи соработката прво и да се афирмира Војната академија како институција, а понатаму од друга страна и ние како питомци да се здобиеме со нови и да ги продолжиме веќе постоечките знаења од областите на како од војната област, така и од социјалните, од областите на општествените науки.